Не можам да сфатам пратеник од позицијата, кој што ги ветувал овие проекти, да биде денеска нервозен, зошто се дискутира за овие амандмани. Па што ни е работа нас? Што ни е работа нас? Нели имавме средби со граѓаните, како што кажа Костадин Костадинов? Нели се ова барања на граѓаните? Нели тој ги слушал граѓаните и нивните интереси? Еве прилика тоа да се докажи. Ништо лошо. Ние не дискутираме денеска да се промени името, уставот или договори да потпишуваме. Ние дискутираме денеска жителите на Воѓани да добијат канализација. Ништо повеќе, ништо помалку. Немаме денеска некој страшен закон како што носевте претходно да покачуваме акцизи, да зголемуваме даноци. Денеска дискутираме во интерес на граѓаните. Дајте кренете два прсти, како што ќе направи Кети за овој амандман, уште двајца пратеници, да им овозможиме на жителите на Воѓани утре кога ќе појде Костадин таму како портпарол на Социјалдемократскиот сојуз, да рече: "Браво за ова млад дечко, го поддржа нашиот амандман." Ви благодарам.